светот се наоѓа во најсериозна глобална безбедносна ситуација од Втората светска војна до денес. И ако некој мисли дека ова што го направи Трамп со Зеленски у Белата куќа е нешто што треба да се јача и браво, браво, не е добро ни она што го направи Зеленски, не е добро ни она што го направи Трамп. Ова е многу сериозна ситуација и мислам дека тек сега ќе видиме една сериозна ситуација. Мора да признам, вели мечка се смееше со Володимир, да, ама тој мадиња као вол. Стварно, човекот сега може да кажам дека извади, брат, со тамче да му ги носат. Да, да. Пред цела светска јавност, у Бела куќа, Овална канцеларија, да му кажеш: "Чекај, бе, малце, чекај, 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 чекај", му вика, "шефе. Ти си бил", му вика, "у Украина? Дојди еднаш у Украина, да видиш колку има мажи." Знаеш. И он му вика: "Не, не сум бил, ама", вика, "I have seen a lot of reports." Демек, он видел многу видеа. Јас сум длабоко разочаран од тоа како се одвива ситуацијата. Сериозно, мислам дека ова е најсериозна безбедносна ситуација од Втората светска војна до денес. Знаеш, луѓево пак од навивачки аспект гледаат на работите, русите добри, не знам, американците лоши, американците добри, русите лоши, украинците за греота. Денеска, впрочем, на јавна сцена, цел свет, не само Македонија, виде како функционира реал политиката. Кога ќе дојде главниот, како се однесува со помалите рипи. Значи, ние се жалиме за неправдите кон нас, но гледаме дека во светот има далеку поголеми неправди, далеку поопасни ситуации кои што може да се случат, каде што можеш да се најдеш како држава помеѓу чеканот и наковалната. Зеленски и Украина во моментов ги удрија и чеканот и наковалната у исто време. Сега тек ќе се редефинира светскиот поредок, у кој што Европа ќе биде засебна сила од она што беше до сега.